Соамин на владеачкото мнозинство во Советот, градските советници го поддржаа предлогот на охридскиот градоначалник Константин Георгиевски за нови 32 вработувања, кои годишно ќе ја чинат над 200.000 евра општината, која е на трето место во земјава по број на вработени во локалната самоуправа. Во годишниот план за вработување за 2021 година стои дека институцијата во моментов број 253 вработени, а со новите 32 општината ќе има рекордни 285 вработени лица. Ако се земе предвид европската норма која предвидува еден административец на 1000 жители, во општина Охрид, која според пописот на населението од 2002 година има 55.749 жители, би требало да има околу 60 административци, што значи општина Охрид има над 300% повеќе вработени од европскиот просек. Ваквиот однос на градоначалникот Георгиевски е крајно срамен и подценувачки. Во услови на тешка економска криза, стопанство на колена и изголемен процент на невработеността во Охрид. Малце му се над 250 вработени во општина, па реши да вработува телефонист, разни администратори, лица за протокол и замислете лица за присилна наплата на даноци. Според официјалните податоци на Министерството за информатичко општество и администрација, во 2017 година, од сите градови, Општина Охрид има најмногу вработени во Општинската администрација, и тоа 4,66 на 1000 жители, што е повеќе дури и од најбројната Општина во Македонија, град Скопје. Општина Охрид во 2017 година, со околу 55.700 жители, имала 260 вработени во Општинската администрација. Ако се направи споредба со општините Велес и Кичево, кои имаат приближен број на жители колку Охрид, првата, Велес, во 2017-та имала 85 вработени во општинската администрација, а Кичево со приближно 57.000 жители, 190 административци. Според официјалните податоци, во периодот од 2000-та до 2005-та година, за време на градоначалничкиот мандат на Никола Наумов, општина Охрид броила 94 вработени. Последниве 16 години, бројот на вработени достигнал и до 308 вработени, заклучно со 2020-та. За новите 32 вработувања побаравме информација и од Општина Охрид. Не интересираше на што се должи потребата од вака зголемен број на вработувања во локалната самоуправа. Колку вработени треба да има локалната самоуправа на Општина Охрид согласно бројот на жители и за колку е зголемен бројот на вработени во Општината последниве 15 години. Колку ќе ја чинат Општината новите вработувања? Иако прашањата беа уредно испратени пред два дена, одговор не добивме.